на трибина одржана на 7.10. во Штип, јавно искажав мислење и покажав материјален доказ, шише наполнето од градскиот водовод, со кој може да се види дека водата не е за човечка употреба. Потоа следеше реакција во медиумите во градот, само не беше спомнато име, за накрај во петокот на 13. да добијам писмо, известување, со кое се бара од директорот на јавното предпријатие ИСАР да го демонтирам она што сум го кажал на трибината. Јас и сега стојам за тоа дека ова вода е наполнета од градскиот водовод, што може да го потврдат и сите луѓе што живеат во ново село дека водата е таа. За жал, јас добив рок од 2 дена тоа да го демонтирам. Тоа не можев да го сторам, да ја кажам правата вистина во медиумите во градот. Тоа било црна кампања и предизбори не можело да се снима. Обеќа за оваа недела, али за жал тоа не го исполнија. И еве, сега добив можност јавно да искажам своје мислење и свој став и тврдење дека водата што е држам во рациите е наполнета од градскиот водовод, иста таа вода што ја прикажав и на трибината. Кој не верува, нека дојде, може да се провери било каде водата е таа.